Апсолутно дека согласно со наодите и согласно со заклучоци, како и други активности на било која институција во државата, владата ќе постапи во секое време. Тоа го потврдивме со тоа што сите документи кои што се дел од тендерската постапка и кои што беа спроведени врз основа на посебниот закон за овој проект, изгласан во собранието и потврден од Уставниот суд, сите документи се јавно објавени на јавно достапните податоци на Бирото за јавни набавки, согласно со сите спроведени процедури. Јас веќе во една прилика, минатата недела, кажав дека сите институции треба согласно своите надлежности да работат, и тука пред се мислам и на Антикорупцијската комисија и на обвинителството, кои што секоја информација треба да ја испитаат и врз основа на тоа да носат оглуки согласно со закон. Значи, ако обвинителството предвидат, вие сте спремни да повторите тендерската постапка? Се што ќе произлезе од овие постапки, нормално дека владата ќе го спроведе.